Додадените вредности за земјата на мисијата на ОПСЕ беше темата на денешното предавање на амбасадорот на ОПСЕ во Македонија, Ралф Брет, на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. The message is mostly that we are here to help the country, that we are not supervising the country, that we give support, and that it is based on the invitation of the authorities here, and that we have an engagement with many institutions. Значи, нашата цел, она што ќе го пренесам денеска на предавањето на универзитетот, а дојден сум тука претходно да наведам, на покана на Институтот Макс ван дер Штул, во главно ќе се фокусира на изборите и на она што мисијата го работи тука во државава. Значи, они се тука на покана на властите во државава и со цел да помогнат, а не да одмогнат во целиот процес и да дадат некои совети за понатамошно подобрување. Изборната кампања за претседателските избори тече мирно, ценат од ОПСЕ. Во врска со одлуката за бојкотот на претседателските избори од страна на ДУИ, од ОПСЕ сметаат дека тоа е одлука на самата партија. Well, I have to say that there is a mission of the OSCE from ODIHR, from the Office of Democratic Institution and Human Rights, who is working on this. They are now assessing the campaign in all respects. Значи, сега ја оценуваат кампањата, ОДИР и ОПСЕ, од сите аспекти до сега, значи, прават проценка на тоа, на изборната кампања целосно, покасно би имале некои резултати за тоа. Значи, не може да ја земе нивната улога, но има сега, се сретнуваат со сите засегнати страни, со претставници на медиумите, со изборните кампањи, тие што ги водат, и имаат некои резултати кои што можеби не се видливи, но не може сега да ги истакне предвремено. Значи, до сега, она што можат да го забележат, дека има мирен развој, до сега нема некои инциденти, целата кампања мирно се одвива, за понатаму ќе има подетални информации. Значи, одлука е на самата партија како ќе се однесува нејзиниот електорат и како понатаму ќе ги одвива работите. Сепак, претседателските избори треба да дадат еден резултат краен, што ќе биде резултат на самите претседателски избори, а не за понатаму. Денешното предавање на амбасадорот на ОПСЕ Ралф Брет се остварува во рамки на циклусот на предавања со меѓународни дипломати, организирани од страна на Институтот за научни истражувања Макс ван дер Штул.